Деновиве по социјалните мрежи граѓани коментираа дека во неколку битолски училишта заради необезбедени огревни материјали, повеќето работат со скратени часови, а парното грејење се исклучува околу 15 часот и учениците настава следат во ладни простори. По ова, со демант излезе директорот на училиштето Елпида Караманди, која и во понеделникот за Мегателевизија информираше дека второто полугодие го почнуваат подготвени со извршена дезинфекција како заштита од грипот и дека меѓу другото огрев има во доволни количини. Во соопштението што предмалку пристигна до нашиот деск се вели: во јавноста излезе информација дека во основното училиште Елпида Караманди нема парно и не работи парниот котел. Затоа ве известуваме дека се работи за дезинформација. Парното работи, имаме доволно гориво уште од самиот почеток на грејната сезона. Децата секој ден доаѓаат на училиште и наставата се одвива во нормални услови, истакнува во соопштението директорот Емилија Николовска-Спировска.